Некои со побавни чекори, некои со скокање. Ова се двете најдобри техники за преминување улица кога врне дожд во главниот град. Kjo gjendje e shumë vendkalimeve për këmbësorë kur bie shi në kryeqytet. Duhet të kesh shumë kujdes kur kalon, sepse mund të zhytesh nëpër pellgjet e krijuara nga gropat nëpër rrugë. За многумина, преминувањето улица значи мокри обувки, натопена облека и зголемен ризик од лизгање. Уште поголем проблем е кога автомобилите поминуваат блиску, прскајќи ги со валкана вода и создавајќи непријатни ситуации. Да, секогаш кога поминувам на пешачки премин, ми се намокруваат чевлите, исто така фармерки, панталони, затоа што сметам дека не се добро направени улиците. Мокро, мокра ми е патиката. Па не искрено, не се нервирам. Тоа е од асфалтот, бидејќи премногу коли поминуваат и не е квалитетен асфалтот, треба да се асфалтираат одново улиците. Мерки треба да се земат. Мерки треба да се земат. Он ти иде, не те пази, те мокри лов. Па навикнати сме, нормално. А иначе, по мое мислење, треба да биде подобро технички изведена таа проблематика кај што е. Според граѓаните, оваа состојба се повторува после секој дожд, поради недостаток на правилен систем за одводнување, што овозможува водата да се собира токму таму каде што најмногу минуваат пешаци. Сѐ додека институциите не реагираат, на граѓаните им останува само да се движат внимателно.